Македонија мора да функционира како правна држава, порачаа денес од ВМРО-ДПМНЕ. Од СДСМ пак со остра реакција, ВМРО-ДПМНЕ сака да инсталира партиски послушник во јавното обвинителство. Македонија мора да функционира како правна држава, а затоа неопходни се коренити реформи во правосудството. Функционирањето на Кацарска и Трпков судството, во сојузништво со партиските послушници на СДС и ДУИ, обвинителите Коцевски и Русковска, е поразително за Македонија. Кацарска, Трпков, Коцевски, Русковска и останатите кои не постапувале по предметите, ги одолговлекувале постапките или неоправдано се откажувале од кривично гонење, се одговорни за лошата слика на судскиот систем. Делувањето на ВМРО-ДПМНЕ е со единствена цел да изврши упад во независноста на правосудната власт и да инсталира обвинител кој ќе биде послушник на власта. Ова значи газење на демократијата, газење на уставната поделба на власта и враќање кон мрачните времиња на контролирани судии, обвинители и судски процеси. Не станува збор за изолиран случај, туку за политичка намера. Сопруга на градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ беше назначена за член на Судскиот совет, а сопартиец на Меџити во Советот на јавни обвинители.